и разговараме на тема традиции, обичаи и значење на целиот овој зимски циклус на празници. Велам добро утро за магистар Анита Стојчевски, советник кустос етнолог во Националната установа Музеј Куманово. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Благодарам на поканата. Навистина ми е чест и задоволство што утро сум овдека со вас. Благодариме и честа е наша. Ми кажавте немало многу гужви во сообраќајот. Веднаш да ви прашам бидејќи ни доаѓавте од Куманово да не ја гледаме мапата, се стасува лесно. На време, да. Нема ни гужва ни Скопје. Го погледнавме прилогот на колешката Анита Никушева Јованчев за осветената вода. Секако ќе ни биде и тоа една од темите низ разговорот, но сакам чисто да почнеме со едно убаво објаснување, едно резиме за целиот овој зимски циклус на празници и за нивното значење. Празникот Богојавление спаѓа во циклусот на зимските празници и после Божиќ и Великден се смета за еден од најголемите празници со кој што се одбележува крштевањето на Исус Христос на реката Јордан од страна Свети Јован на 30 годишна возраст. Инаку, овој зимски циклус на празници изобилува со многобројни обреди, обичаи, гатања, со желба да се обезбеди среќа и напредок на семејството, добар посев, како и здраве на стоката и на живината. И всушност сите овие обреди се остаток од словенско агрономагиските обичаи кои што биле изведувани и биле во чест на култот на природата, посебно на вегетацијата. Така. Околу празникот Богојавление водици. Да почнеме со осветената вода. Представува Божја благодет. Да, на Богојавленската вода и се припишуваат надприродни лековити својства. Се верува дека откако таа ќе се донесе во куќата, снаата ќе испрска, свекерот ќе испрска новата снаа, ќе се испрска куќата цела, нивите, лозјата, со верување за побогат род. Дури таа имала моќ да лекува и болни луѓе. Имало еден обичај, морам да го споменам, во руралните средини кои што најдов при моето истражување. Домаќинката ставала секира на прагот и секој од децата во семејството прескокнувале преку секирата, се напивале по една лажичка од водата, ете за заштита од уроци и од болести. Во фокус ви се истражувањата, традициите, обичаите, затоа и ве поканивме да зборуваме за празниците. Верувам дека повеќе некако во фокус ви е градот и регионот од каде што ни доаѓат. Куманово, Кумановско, североистокот, но сигурно знаете и за другите делови од државата. Колку од дел во дел, од град во град, од село во село се разликуваат обичаите и зошто е тоа така? Мала држава сме, а толку богати со обичаи, со традиции. Ево, например, со секирата што го слушнав, да кажеме, се практикува во Куманово. Од крајот каде што сум јас тетово и тетовско, например, не знаеме за овој обичај и не се практикува. Да, сите, знаете што, овие обичаи се сепак пренесуваат од колено на колено. И во руралната средина можам да потенцирам дека постариот слој се уште ги практикува и верува во нив, за разлика од помладиот кој што ги применува во некоја редуцирана форма, ама ете најдоставно навистина истражување и цела Македонија се различни обичаи. Еве сега ќе споменам што се однесува за ритуалните игри кои што се изведува за Василица. Во Куманово наназад со години веќе тој обичај е изумрен. Џамаларите постоја како ритуални игри. Мели знаеме дека се спроведува за изгонување на лошите сили и караконџули, демони во кои што народ веруваше. За разлика па денеска се уште се изведуваат веселичарите нели во дримкол, бабари, ешкери, вампери. Значи тоа е во различни краишта од Македонија, тие се познати под различни имиња. Кај некои крајби се изведуваат, а за жал еве во Куманово се веќе исчезнати. Успевате ли преку вашите истражувања и преку целата ваша работа барем дел од обичаите да ги пренесете на младите и колку тоа што го работите има влијание во зачувување на истите? Сигурно и нешто сме изгубили низ времето од тоа. Јас успевам со тоа што нормално сите овие обичаи кои што ги истражував на теренот на Кумановско успев да ги забележам со видеокамера, кои подосна и ги преточив во документарни филмови, кои што беа прикажани пред јавноста, воедно учествував на многобројни фестивали во земјата и надвор од неа
и на тој начин остана нешто како еден видео документ во нашата архива во музеот, за да можат утре и помладите генерации да го погледнат и да се запознаат со нашето богато културно наследство. Дел од нашите филмови, кои што ние ги работиме во музеот заедно со моите колешки, тие се и сепак заштитени во кинотеката на Република Северна Македонија. Значи ги имаме како архива. Точно така. Ќе послужат и еден ден за младите генерации, новите генерации кои што доаѓаат. Ето, оставаме некој личен белег, како да ви кажам, и за градот, и за музеот. Едноставно, останува нешто во архивата. Така. Се враќаме повторно на Богојавление Водици. Можеби во секој крај имаме различни обичаи, но едно е секаде исто, тоа е полагањето на светиот крст во водите, некаде во реки, езера, некаде во базени. Сега тоа се практикува секаде. Секаде, точно така. Значи на овој ден из цела Македонија нормално свештеникот во процес на литија оди на река, езеро, базен или фонтана и осветува водата и го фрла крстот. Нормално верниците скокат по него и се верува дека оној кој што ќе го фати крстот ќе биде среќен преку целата година, добива подароци и е кум на црквата. А мислам дека ова фрлање на крст, според некои истражувања, е всушност во чест на култот на водата и е заменето како некогашната човекова жртва на водата која што е смената со крстот и е во чест на човекот. Така. Машки и женски водици. Да, постојат машки и женски водици. На првиот ден од Богојавление, тоа е 19. Имало обичај во реката да се капат првите машки деца, првите зетовци и нормално водата се осветува и потоа од таа вода исто така се носи во куќата и се прска за среќа, за благосостојба, а додека пак вториот ден се женските водици, каде што се капат само женските деца и првите невести во куќата. Инаку можам да го напоменам и обичајот водичарки, кои што веќе исчезнат, но според истражувањата тој и постоел до средината на минатиот век. Првиот ден од Богојавление постоело обичај жените облечени во народна носија, оделе од куќа на куќа, пееле водичарски песни и го благословувале секој член од семејството, зависно од статусот кој што го има. И нормално домаќинката ги дарувала со круши, јаболка, ракија, вино. И сите овие песни кои што ги тие преминувале биле за среќа и напредок на самото семејство. Така. 2 дена се празнува Богојавление, верувам и толку во Куманово. Исто, да. И сега традиционално јадење да напоменам за Богојавление се однапред примените пифти со пресна погача. И пифтијата мислам дека секаде исто во сите краеви. Да. Тоа е тоа и ракија. И ракија, и топла ракија, да. И топла ракија, тоа е менито за водици. После водици, некако и така ќе го заокружиме со уште 2 празника, овој зимски циклус на празници следува Свети Јован, па потоа ние и Свети Атанаси на крајот. Да, Свети Јован, да, се празнува на 20. И всушност овој празник го имаат земено многу за куќна слава во Куманово. Нормално се празнуваат имендените, оној кој што го носи името нели Јован, Јованка. Инаку овој празник е заштитник на кумството и на повртинството. Инаку самиот светец се наоѓа во црквата изнад другите светци и му се поклонува поголемо внимание и верба. Така. Сега повторно се враќаме на вашите истражувања и на вашата работа. Споменавме филмови, документарни филмови. Колку години го работите тоа? Колку години го истражувавте? Јас веќе имам 25 години работен стаж во музеот во Куманово. А можам да кажам веќе 20 години се занимавам со документарен филм. И што току го завршив сега последниот мој документарен филм носи назив Последна карта. За што се работи во него? Се зборува за мажите ергени кои што живеат во планините, во Козјачијата, кои што се женат за жени албанки. Овој филм го работев со години наназад, нормално во недостигнали на финансиски средства и сами знаеме
каква е ситуацијата кај нас, но успеав да добијам од Министерството за култура средства и од општината на град Куманово, така да во мај ќе следи промоцијата на филмот. Тој ќе биде долгометражен документарен филм. И навистина е интересна приказна. Истражував со годините наназад и успеав да ги снимам различните приказни на жените кои што доаѓаат од Албанија. Некои останува, основа семејство, ја прима нашата христијанска вера, а други пак не може да се прилагодат и заминува, се враќа за Албанија. Сето тоа го имаш документирано. Да. Предпоставам преку личните приказни. Точно, преку личните приказни. А нормално главните ликови ми се двајца ергини кои што живеат горе во селот Лабочица, кои што сепак остана неженети, со надеж дека еден ден можеби ќе им дојде на нив жена. Така. Добро, моравме да го споменеме и филмот, бидејќи тоа е последно нешто кое да, што го работим како проект, сработивте сега во декември го завршив снимање. Ете така. Посакувам успех на овој нов документарен филм и ви посакувам уште долги години работа и придонес во ова што го правите, бидејќи колку повеќе ги документираме овие обичаи и традиции за кои што зборувавте, толку повеќе ќе ги зачуваме од заборав. Така, сега, да. може би не сите и денеска се практикуваат за кои што знаеме, меѓутоа убаво е да некогаш се подсетиме и да знаеме како нашите прабаби, прадедовци ги одбележувале празниците, а јануари ни е богат месец со празници. И само за на крај да споменеме, со Водици завршуваат и некрстените денови. Точно и исто така имаме и тука многу адети и обичаи за време на овие денови. Кои се верувањата за нив? Видите што, од Божич до Богојавление, меѓународно познато верувањето за 12 некрстени денови. Во тие денови била забраната секаква работа, значи од плетење, ткаење, месење на теста, било што, и верувале дека низ селата царуваат лошите духови, демони, караконџули, и заради тоа нели били присутни тие ритуални игри, каде што со нивното изведување, со тропање, викање, пеење били изгонувани тие лоши сили, за да подосна со самото крштевање на Исус Христос, со Богојавлението, настапи еден мирен период каде што завршува циклусот на тие 12 крстени денови. Со Водици. Останува во недела да кога ќе се разбудиме да се поздравиме со поздравот Бог се јави, на вистина се јави. Точно така. Инаку постои тоа верување на полноќ дека небото се отвара и Бог се јавува во вид на голуб. Оној кој што ќе го види ќе има среќа целата година и ќе му се исполни желбата. Тоа е едно народно верување кое што нели распространето меѓу народот во Македонија. Така. Добро, има и нешто во тие верувања. Не ги измислувале луѓето најверојатно. Тоа се пренесувало од колено на колено, од генерација на генерација. Некои се изумрени, исчезнати, некои останале, но ете, останува да веруваме во Господ. Јас ви благодарам за гостувањето во Македонија наутро, за тоа што не дојдовте утрово од Куманово да ги споделиме дел од обичаите и традициите, секако според она што се нарекува и ваши истражувања, со оглед на вашата работа. Благодарам многу за гостувањето, посакувам успешна 2025 година и се гледаме на промоцијата на документарецот. Кажавме во мај, така? Во мај, да, ќе биде во лапидариумот на музеот во Куманово. Ќе бидете благовремено известени, така да повелете со вашата екипа. Благодарам уште еднаш за гостувањето во Македонија наутро.